Најлон, пластични кеси, пластични лажички, хартија се материјалите кои средношколците од Средното општинско училиште „Ванчо Прке“ ги рециклираа и моделираа, создавајќи креации со кои денес дефилираа долж улиците во Виница, одбележувајќи го датумот 22 април, Ден на планетата Земја. Во рамките на мировните активности, СОУ „Ванчо Прке“ Виница реализира еколошко дефиле под мотото „Да ја спасиме планетата Земја“. Ова еколошко дефиле беше организирано од страна на тимот за мировно образование, а поддржано од Првата детска амбасада Меѓаши, Скопје, кои што целосно ни даваат поддршка за сите активности кои што досега ги реализиравме. Ова еколошко дефиле содржи модна ревија, модели кои што беа изработени од рециклиран материјал, во кои што учениците самостојно учествуваа во нивната изработка и во нивната промоција. Целта на ова дефиле, низ музика, низ песна, низ модели, беше да на некој начин испратиме порака до сите за поголема свесност, поголема одговорност и поголема грижа кон животната средина во која што живееме. Освен преку модели, учениците своите пораки за планетата Земја ги упатија и преку транспаренти, а за најдобриот еко модел, Екопак Хит од Кочани додели и вредна награда.